Во изминатите неколку месеци бевме сведоци на разни дискусии и дебати поврзани со медицинската употреба на канабисот во Македонија. На денешната пресконференција Сдруженијето ХОПС Опции за здрав живот го презентира својот организацијски став по однос на ова прашање. Вчера беше објавен предлог законот за регулирање на канабисот во медицинска употреба, кој што всушност представува не нов закон, туку тоа се промени на веќе постоечкиот закон за контрола на дрогите. Ние во ХОПС сметаме дека всушност треба да се донесе посебен закон со кој се регулира медицинската употреба на канабисот во Македонија. Истиот треба да возможи лесен пристап до ефтини лекови, вклучително и масло од канабис, во аптеки или специјални продавници, но и да законот треба да понуди можност за сопствено одгледување за оние пациенти кои не се во состојба да ги купуваат лековите или имаат желби сами да го подготвуваат сопствениот лек. Нешто што постоечкиот предлог закон не го предвидува. Исто така, начините и формите на употребата на канабис се разликуваат во зависност од видот на болеста или здравствената состојба. Затоа сметаме дека канабисот за медицинска употреба треба да биде достапен во различни форми. За пушење, вапоризирање, во капсули, за јадење или во форма на масло од канабис. Употребата на канабисот во медицински цели не треба да биде условена со конвенционалната медицинска пракса, што во превод би значило дека не треба да биде исклучиво давано после хемотерапијата, туку и како посебен вид на третман. И за таа цел ги повикуваме надлежните институции да креират простор за стручна и јавна дебата во насока на изнаоѓањето на најсоодветен модел за регулирање на медицинската употреба на канабис во Македонија. Ние како организација која што долго години работиме на оваа прашање, ја следиме состојбата не само кај нас, туку и воопшто во светот, сме спремни да придонесеме во овој процес со своето искуство и експертиза. Дали маслото од канабис е лек или дрога? Значи, медицината веќе има собрано доволно докази за да може да тврди дека маслото од канабис или другите форми на канабис не се дрога, туку се лек кој што има докажано терапевтско дејство при одредени болести, состојби или при облажување на некои симптоми. Така да тоа веќе во научните кругови не е дебата на која што се зборува, туку е нешто за кое што нели сите го имаат усвоено како факт. Токму поради овие докази се должи и трендот на регулирање на медицинската употреба на канабис во светот, во соседните држави, а и во последните неколку месеци се дебатира околу таа идеја и кај нас. Ние како организација ја поздравуваме оваа дебата, но истовремено повикуваме на усвојување на соодветен модел кој што ќе ги задоволи потребите и на поднебјето и на луѓето кои што имаат потреба од овој лек. Значи, предлог законот ние го анализираме вчера и е добро тоа што веќе имаме што да анализираме. Затоа што претходните две јавни расправи се зборуваше за законот, меѓутоа никој претходно го немаше видено самиот закон. Значи ние сега веќе можеме да го критикуваме и да даваме забелишки. Тој е добар стартна основа, меѓутоа е далеку од она кој што треба да биде. Затоа што законот не нуди можност да кажеме да луѓето сами одгледуваат за сопствени потреби. Законот нуди можност исклучиво само на правни лица и тоа предвидува можност да тие се обврзани да инвестираат прилично многу. Значи треба да има не знам, зид од 4 метри, пред зидот треба да има 3 котори на жица и така натаму, што само по себе укажува дека тоа може да го направи само оние кои што имаат прилично пари да инвестираат во овој сегмент. Значи, законот е добра основа, меѓутоа е далеку од тоа како треба да изгледа, затоа што не ги задоволува потребите на сите пациенти кои што ќе имаат потреба да го користат канабисот. Самиот закон исто така не предвидува за кои состојби, за кои болести ќе се применува, во кои форми, начинот на употреба, каде може да се купи и така натаму. Значи, сите овие работи се изоставени. Начинот на кој што ќе се препишува? Не. Значи има наведено кој може да го препишува, кој вид, кој лекари. Меѓутоа, како тоа ќе се одвива, од каде ќе се купува, во кои количини, со однос на ТХЦ, CBD и такви работи, законот воопшто не предвидува. Државите во Соединетите американски држави, каде што е легализирана
кога е легализиран канабисот за медицинска употреба, е дозволено и одгледување за собствена употреба повторно во медицински цели зборуваме. Така да во најголемиот дел од земите во Соединетите американски држави е дозволено. Во однос на тоа колку се злоупотребава, тоа беше една од првите, да кажеме, не обвинуваме, меѓутоа како на некој начин грижи за тоа дали со легализирањето за медицинска употреба ќе се на некој начин поттикне злоупотребата на канабисот. Всушност сите истражувања покажуваат спротивното. Сега немам потреба од злоупотребување затоа што луѓето го имаат на располагање. Сега во овој момент, вака како што е регулирано, има потреба од злоупотреба. Не разбравте. Оние кои што имаат сертификат за лична употреба, огледување за лична употреба. Дали има случај од нив каде што, да речеме, после нели го даваат, односно го препродаваат во тој смисла на злоупотреба? Многу повеќе поголема опасност постои сега за препродавање, всушност сега сите препродаваат и не знаат, луѓето кои што имаат потреба од канабис не знаат што купуваат, а со регулирањето многу поинаку ќе биде целокупната состојба. Прво тие ќе имаат ќе биде широко достапен, ќе биде во квалитет онака како што ќе биде препишан во законот и секако црниот пазар во најголема мерка можеби нема веднаш да исчезне, меѓутоа во голема мерка ќе се намали истиот.